коментар од ваша страна за најавата за тужба од председателот Ѓорѓе? Алфа, подели микрофон. Од председателот нема тужба, нема најава за тужба, него веќе е поднесена тужба до управниот суд. Управниот суд ја разгледуваше тужбата на председателот и ја уважи. Нас ни достави судска одлука, за која што имаме правен лек да доставиме жалба, така што ние ќе си го искористиме тоа право, ќе си ја изаргументираме жалбата од аспект на важичките прописи во нашиот закон, одредби во нашиот закон, така што ќе одговориме и ќе си доставиме жалба до Висшиот управен суд. Останувате на вашиот став дека е неправилно постапено од страна на председателот од назначувањето на Значи во оваа судска одлука воопшто не се третира дали е правилно или неправилно. Значи оние постапуваат од аспект на формата. Дали ние сме требале да го повикаме председателот, дали не сме требале да го повикаме председателот како странка во нашата постапка. Значи повеќе од аспект на процедурално постапување од наша страна, зашто ние си имаме наше стојалиште и сметаме дека ние сме постапиле во ред. Меѓутоа се до тоа ќе си го аргументираме и ќе си го напишеме во нашата жалба. Може да го повикате сега председателот? Дали планирате такво нешто да направите? Во натамошната постапка, доколку имаме потреба, би го повикале. Мислам дека ги имаме во предвид сите земени аргументи, меѓутоа правото останува, нели, секогаш отворено. Дали вие го доживувате ова де факто е како загубен случај од страна на антикорупција? Не е воопшто загубен случајот, е се уште жив. Воопшто не е разговара на материјалната страна. Мислам, ова се правни тактики сега, би можела така да кажам, но ќе се бориме. Тоа е тоа, има институции, има судови, дали воопшто управниот суд има надлежност да постапува по нашите одлуки во овој конкретен случај или нема, ќе видим. Што останува од ваша страна сега вие да направите? Жалба, ви кажав, да, жалба. Во жалбата ќе си ги кажеме нашите аргументи, кои се нашите законски обврски, што дефинира нашиот закон, дали имаме обврска да постапуваме така како што ни налага управниот суд или не. Што доколку биде одбиена жалбата, кои се... Значи ќе продолжиме понатаму, а во крајна инстанца ние ќе си го известиме и собранието. Собранието е органот преку кој што ние одговараме за нашето работење. Очекувате каков пресек на наблюдувањето од страна на вашите? Па ја не би преодицирала да очекувам или да не очекувам, затоа што гледате кај нас како се случуваат сите работи, да одиме чекор по чекор, па ќе ги видиме сите следните случувања. Што да очекувам? Не мислам очекувањето од наблюдувањето на платформата. Јас па отидов вам. Да продолжам сега за очекувањето од наблюдувањето? Ако може да ме интересира дека ќе имаме представување тука. Значи, сите мониторинзи што се вршат врз Државната комисија за спречување на корупција се добре дојдени за нашата работа. Ова е трето наблюдување, трет мониторинг. Веќе има претходни други два проекти, преку АДИ и преку Транспарентност Македонија, ова е веќе трето. Нас ни се сите добре дојдени затоа што може да ни укажат на некои слабости во нашето работење. Од мониторингот треба да излезат ефектите од нашата работа. Меѓутоа се надевам дека ефектите ќе се гледаат не само преку бројки, туку и преку покренати иницијативи во државата, покренати процеси, би рекла, во државата, затоа што не е добро да се гледаат само влезени и излезени предмети, колку влегле како предмети, колку излегле како предмети, затоа што голем број од тие предмети некои се со лажни пријави, некои се со недоволни аргументи, а се бројат како предмети и влијаат на конечната бројка за ефикасно работење на Државната комисија. Мислам дека ефикасноста од работењето на Државната комисија најмногу треба да ја почувствуваат граѓаните во државата. Дали нешто се придвижило во некаква промена или не. Благодариме. Како? Вака? Не, иде малку лево. Добро, ајде вака. Може вака? Може понапред може да застане. Не, таман. Ајде се ќе опитаме да човек од телевизија да ги Добро. Вака, денеска се промовира нов проект на платформата, кој што има за задача да понуди едно поинакво наблюдување на работата на антикорупцијска комисија. Во која смисла? Како што кажа веќе
председателката на антикорупцијска, веќе 2 проекти го следат работењето на антикорупцијска. Нас не интересира како институциите кои што се предмет на нивни одлуки одговараат на работата на антикорупцијска. Односно, како што веќе видовте минатата недела, како, например, по одлуки на антикорупцијска одговараат институции каде што е најден некаков пропуст. И тоа сметам дека е многу важно во овој период, не само да ја наблюдуваме антикорупцијска комисија како таква, туку да понудиме една средина во која што ќе може да се засили отпорот на институциите кон корупција, потенцијално кој што би се појавил во иднина преку справување со денеска најдени слабости, односно она што антикорупцијска ќе го нашла или ќе го најде во институциите. Може едно резюме кај се констатирани слабости? Нашиот мониторинг е на почеток, така што ние не можеме да зборуваме во овој момент за резултати, меѓутоа можеме да зборуваме за план како ние тоа ќе го следиме. Меѓутоа истовремено можеме да зборуваме за тоа дека нашата методологија ќе понуди на антикорупцијска комисија, меѓутоа многу повеќе и на државата во националната стратегија која што сега ќе се донесе овој период, е како всушност да се фокусира борбата против корупција. Бидејќи клучното е да се постигне некаков успех. Значи не е на крајот ни на денот важно колку случаи ќе се отворат, туку тие случаи, колку случаи ќе се затворат. И како тие случаи ќе придонесат во иднина да институциите бидат отпорни, и ние тоа го работевме ова лето, направивме план како да се фокусира борбата, кои се клучните области и кои се клучните слабости, односно пречки кои што треба да се отстранат. Зборуваме за области како правосудство, зборуваме за области како медиуми, зборуваме за области како јавни набавки, зборуваме за области како енергетика и така натаму, каде што мал број на случаи може да направат големи промени и големи штети во општеството. Доволно е, например, еден урбанистички план да биде сменет како резултат на корупција, да се изгради некаква зграда и таа зграда понатаму да придонесе кон загадување, и тоа директно луѓето го осеќаат. Тоа сметам дека е важно да се подлече, односно да се покаже дека со ограничените ресурси кои што институциите ги имаат, антикорупцијска, јавно обвинителство и така натаму, тие решаваат што е поважно и тоа го работат, не работат се. Каква е вашата оценка за соработката на институциите со антикорупцијска? Одговараат ли на нивните барања, излегуваат во пресрет? Еден добар пример кој што сега можеме да го видиме е всушност активноста на антикорупцијска да побара дополнителни образложенија зошто управните и надзорните одбори во тие неколку институции за кои што веќе има донесено одлуки, зошто тие одлучиле дека нема одговорност на раководните лица. И ми сметам дека е тоа одличен потег на антикорупцијска. Прашањето е колку на вистина раководството на институциите ќе сработи, односно ќе ги подобри антикорупцијските мерки кои што сите институции би требало да го имат. Заради тоа што клучното во спречување на корупција не е активноста на една, две или пет институции во областа антикорупцијска, јавно обвинителство, Завод за ревизија, туку колективен отпор на институциите да се справат со корупција. Таму каде што ќе се појави, таму и да се спречи, а не понатаму да јавното обвинителство и антикорупцијска ги наоѓаат. Значи се додека организмот, ако го сватиме државата така, е отпорен на корупција, дури тогаш можеме да зборуваме за одржлива борба против корупција. Како гледате вие на одлуката на управниот суд и тужбата од страна на председателот во случајот? Јас не сум запознаен, се извинувам со тоа од утро не. Ги исполнува ли антикорупцијска очекувањата на граѓаните? Тоа граѓаните ќе го кажат. Можам да зборувам за
да кажам за платформата дека до сега антикорупцијска е отворена за соработка и не само што е отворена за соработка, туку постои активен диалог помеѓу граѓанските организации и антикорупцијска, што сметам дека е почеток на една добра соработка која што се надам ќе обезбеди успех понатаму. Имате ограничени ресурси на институциите и антикорупцијска за да отварање на предмети кои што се поважни отколку помалку важни. Кои се тие ресурси кај што треба повеќе да се зголема за да може да се земат и помалку важните случаи со корупција? Претходните, односно актуелните наблюдувања од други организации, например, открија дека до пред некое време, се надам дека тоа е сега малку сменето, 9 луѓе во антикорупцијска од секретаријатот работат на случаи. Уште е исто, да. Значи 9 луѓе. Тоа значи дека практично во превентивната улога и не само во превентивната, туку и во надлежноста на ДКСК ја мониторираат 9 луѓе, кои што не членовите, туку од секретаријатот. Тоа се ограничените ресурси. Сега зборуваме за тоа дека потребно е да се зголемат ресурсите, меѓутоа времето поминува и се додека се ограничени ресурсите мора да се најдат начини како да се одбере тоа што е важно, тоа што е помалку важно. На тоа мислам.